Dobar den, 16:30. Дневник на О2. Врачени 67 решенија на вработени во основните и средните училишта во Охрид. Пуштена во потреба реконструираната училишна спортска сала во подрачното училиште Ванчо Николевски во селото Косел. Изградбата на новата сала во струшкото село Дреслајца има одличен тек и на истата се работи со полна пареа. Инцидент на протестите во Скопје. Група поддржувачи на протестирам нападна човек кој што се обидуваше да се пробие низ метежот. 30-дневен притвор за старецот кој што изврши полов напад врз дете. Завод и музеј Охрид интензивно работи на проектите предвидени според планот за работа. Колку децата се зависни од компјутерските игри и од кои? На 7, на 7, 8 и 9 јули по 6 пат ќе се одржи меѓународната манифестација Струшки книжевни средби 2016. Атлетичарите од Охридскиот клуб на Државното првенство за сениори и сениорки, кој што се одржа на 5 јуни, освоија 16 медали. Ова се само дел од настаните кои што ги обработувавме. Останете со О2. Првиот дневник започнува со трите настани кои што го одбележаа денов. Решен работниот статус на 67 вработени во образовните институции во Охрид. 30-дневен притвор за старецот кој извршил полов напад врз 7-годишно девојче. Целата планета под вода, поплавите земаат жртви. Врачени 67 решенија на вработени во основните и средните училишта во Охрид. Дел од наставниците велат дека се презадоволни што по долги години се решава нивниот статус. Заменик министерот за образование Спиро Ристовски истакна дека станува збор за кадар кој што подолго од 2 години е ангажиран во училиштата. Решен статусот за вработување на лицата вработени во основните и средни училишта во Охрид. Дел од наставниците велат дека се пресреќни што после долги години се решава нивниот статус и изразија голема благодарност до Министерството за образование, локалното и училиштето каде работат. Од 2008 цело време сум на работа, па после толку многу години, ево, стигна и тој ден, го зедовме решението, среќни сме, задоволни, поголема сигурност, не размислуваме повеќе дали тој 1. Септември ќе одам или не пак на работа. Тоа е благодарност, значи, до училиштето, ето, останавме тука. Имаме чест и привилегија да се пофалиме, јас и мојата колешка, што денес имавме можност да добиеме трансформација на работен однос од определено на неопределено време и јас некаде 5 години сум настани во училиште, па еве ден пред Спасовден на нас ни се решава животно прашање во однос на работниот однос. Заменик министерот за образование Спиро Ристовски истакна дека во конкретниот случај станува збор за наставници од основно и средно, но и друг кадар од образованието кој согласно законот минимум 2 години треба да бидат работно ангажирани од соодветното училиште. Поделивме 67 решенија за трансформација на работен однос во основните и средни училишта во градот Охрид. На мое лично задоволство оваа бројка само го зголемува бројот на лица кои што го регулираат трајно својот работен однос во рамки на образовниот систем во Република Македонија и можам да кажам дека откога започнавме со реализација на овој процес од 2009 година до сега, некаде околу 9000 лица добија трајни решенија за вработување во рамки на системот на образование. Градоначалникот на Општина Охрид Никола Бакрачевски истакна дека врачени беа решенија на оние вработени во средните и основни училишта кои ги исполнуваа условите согласно законот за основно и средно образование, кои биле ангажирани на определено време. Со тоа тие го решија нивното основно животно прашање, а тоа е вработувањето, што им обезбеди стабилна екзистенција во иднина и се разбира дека ослободени од притисокот за можноста во иднина да не добијат такво решение, сега ќе можат комплетно да се посветат и на образовниот процес, меѓутоа и на своите семејства. Локалната самоуправа заедно со владата на Република Македонија и Министерството за образование и наука посветува силно внимание на подобрување на наставно-научниот процес во образовниот процес на ниво на Општина Охрид, додава Бакрачевски.
Пуштена во потреба реконструираната училишна спортска сала во подрачното училиште Ванчо Николевски во селото Косел. Инвестицијата е во вредност од 50.000 евра, а салата е реновирана по сите стандарди. Во скоро време се очекува да започне изградбата на новата спортска сала во основното училиште Кочо Рацин, како и реконструкција на основното училиште Григор Прличев. Заменик министерот за образование Спиро Ристовски оствари посета на Охридско-Струшкиот регион. Во рамките на посетата беше пуштена во потреба реконструираната училишна спортска сала во подрачното училиште Ванчо Николевски во село Косел. Салата е комплетно реновирана по сите стандарди, а инвестицијата е во вредност од 50.000 евра. Станува збор за еден значаен капитален објект за тоа населено место и општо за Охрид, од аспект предсе на тоа што сега учениците во населеното место Косел и вкупно граѓаните ќе може да реализираат спортски и рекреативни активности и предметот спортско образование да го реализираат во најсовремени услови. Градоначалникот Никола Бакрачевски истакна дека уште една се докажува цврстата определба на Министерството за образование и локалната за обезбедување на квалитетен образовен и наставен процес, но раководејќи се од началото дека нема добар образовен систем без адекватно физичко и здравствено образование. Тоа е уште еден поттик и мотивација за учениците во ова училиште да градат здрави животни навики паралелно со одвивање на квалитетна настава во делот на физичкото и здравственото образование. Со средства на Министерството за образование и наука на Република Македонија и дел средства на локалната самоуправа реконструирана е училишната спортска сала која што знаете дека во извинатиот период долго време наназад беше затворена од страна на санитарната инспекција и во нејзе не можеше да се одвива адекватна настава. Бакрачевски истакна дека се заменети таваните, осветлувањето реконструирани се ѕидовите, столаријата, подот и донесени се нови реквизити, со кои училиштето ја доби и најквалитетната училишна сала во градот Охрид. Инаку во рамките на денешната посета на заменик министерот беше потенцирано дека прикрај се подготвителните активности за изградба на новата спортска сала во основното училиште Кочо Рацин, каде општината ги завршува финалните активности околу утврдувањето на локацијата, а реконструкцијата на основното училиште Григор Прличев треба да започне 10 дена по завршување на учебната година. Изградбата на новата сала во Струшкото село Драслајце има одличен тек и на истата се работи со полна пареа. Ова денеска го констатираше министерот за образование и наука Спиро Ристовски, кој што го посети селото со цел да се запознае со интензитетот на градежните активности. Според неговите најави, новата спортска сала ќе биде пуштена во употреба на 1. септември. Заменик министерот за образование и наука Спиро Ристовски денеска изврши увид на градежните активности во спортската сала во Струшкото од Драслајца. По посетата тој констатираше дека изградбата се врши со полна пареа и истата има одлична динамика. За некој месец се очекува салата да биде пуштена во употреба, а најголем бенефит од незината изградба ќе имаат учениците кои секојдневно ќе можат да ја користат за спорт и рекреација. Изградбата на салата била започната уште во далечната 1983, но до скоро освен темелите ништо друго не е направено, рече Ристовски. Врз основа на проектот, самата сала има површина од 650 метри квадратни со дополнителни простори, вкупно целиот објект ќе биде 950 метри квадратни. Врз основа на она што го имав како разговор со изведувачите, очекувањата наши се да со почетокот на новата учебна година од 1. септември спортска сала биде ставена во комплетна функција за потребите на училиштето и на учениците генерално. Меѓутоа, многу е значено што оваа спортска сала ќе може да се користи за рекреативни спортски активности во попладневните часови за местното население и на тој начин да обезбеди целосната нејзина функционалност. Заменик министерот Ристовски рече дека при крај си активностите за изградба на нова спортска сала и во селото Лабуништа. Според неговите најави, предвидени се уште неколку проекти кои веќе започнале, но и други кои допрва ќе започнат да се имплементираат. Истите се со цел да обезбедат поквалитетно образование за македонските ученици.
Заменик министерот за образование и наука Спиро Ристовски е задоволен од досегашниот процес на спроведување на екстерното тестирање во училиштата широм земјава. Тој рече дека и наставниците и учениците успешно го спроведуваат проектот за проверување на знаењата, а ваквиот начин на утврдување на завршна оценка е начин на оценување настанат по сите европски образовни параметри. Врз основа на планот и предвиденото, се се одбива во рамки на проектираните планови, секаде екстерното тестирање во текот на вчерашниот ден и денешниот се спроведе без никакви проблеми од технички карактер. Сите ученици што беа планирано си нормално доколку имаше некои одоправдани причини, но генерално екстерното тестирање веќе е редовен процес кој што се спроведува и јас верувам во капацитетот и потенцијалот на нашите ученици и сметам дека и како таков ќе продолжи да се реализира без никакви проблеми во наредните неколку денови. Инцидент кај раскрсницата кај соборниот храм во Скопје. Група поддржувачи на протестирам нападнаа човек кој што се обидуваше да се пробие низ метежот. Ова не е прв ваков настан на протестите. Активистите на протестирам пред само една недела нападнаа татко кој што сакаше да го однесе своето дете на преглед во детска кардиологија. Поддржувачите на Шарената Револуција започнаат да блокираат крстосници во сообраќајниот шпиц. 20 автомобили беа паркирани на неколку локации низ градот Скопје и не им дозволуваа на луѓето да стигнат на работа, средношколците на училиште, студентите на факултет. Демонстрантите го навлекоа гневот на возачите, а посериозен инцидент се случил на раскрсницата кај соборниот храм, каде опозицијските активисти нападнале граѓанин на кого не му било дозволено да помине, навредуван со низа погрни зборови. Замир! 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 Така бе, така, тргнете го таму, мајку пичка да бе. Ова е втор напад на протестите организирани од протестиран поддржани од СДСМ, кои пред само една недела физички нападнале родител, кој сакал своето дете да го однесе на преглед на детска кардиологија. Доека таткото очајно го бранел своето болно дете, детето и мајката во автомобилот доживувале травма и ги гледале навредите, свиркањата и физичките напади врз таткото, кој очајно сакал да помине. Со вакво однесување граѓаните гневно прашуваат до кога една група на демонстранти ќе ги држат граѓаните на Скопје во заложништво. 30-дневен притвор за 73-годишниот ТТ поради постоење основи за сомнение за сторено дело полов напад врз малолетник. Лицето се сомничи дека на 6-ти овој месец извршил блудни дејствија врз малолетничка од Охрид. Поради постоење основи на сомнение за сторено казнено дело полов напад врз малолетник кој не наполнил 14 години, секторот за внатрешни работи во Охрид поднесе кривична пријава против 73-годишниот ТТ од Скопје со привремен престој во Охрид. Него одредена му е мерка притвор во траење од 30 дена. На 6-ти овој месец пријавениот извршил блудни дејствија врз 7-годишната малолетничка од Охрид. Настанот се случил вчера во 12 часот и 30 минути на улицата Свети Климент Охридски во Охрид. Тука, сега приведениот ја забележал малолетничката, ја повикал на страна и почнал да изборува, пошто ги извршил блудните дејствија. Тој е приведен и против него е поднесена кривична пријава. Него одредена му е мерка притвор во трајање од 30 дена. По пријавувањето на настанот, секторот за внатрешни работи од Охрид во консултација со јавниот обвинител ги презеде сите мерки за реализација на кривично-правниот настан. Во присуство на низината мајка извршени се разговори со оштетената, разговори со сведоци како и со представници на Центарот за социјални работи. Веднаш потоа СВР Охрид ги презеде сите мерки за идентификација на можниот сторител на грозоморниот чин. Во тек е санација на интериерот на куќата од Робевци. Отпочната е санација на објектот од Коле Котуше, а од септември се очекува да отпочне и реализација на проектот за куќата на Димзови. Директорката на Националното станува завод и музеј Охрид, Тања Паскали Бунташевска, истакна дека се работи на конзервација на фреско живописот на црквата Свети Ѓорги во Струга, а се изработуваат и проекти за санација на кров и на две фасади во заштитеното подрачје во градот Струга, чија што реализација се очекува да отпочне од септември.
Тековно се одвиваат и со одлична динамика активностите кои ги спроведува Националната установа Завод и музеј во Охрид. Како што истакна директорката Тања Паскали Бунташевска, средствата редовно се добиваат од Министерството за култура, со што комплетно е завршена со конзервација, односно изградба, куќата на Айри Доко, завршена е нужната поправка на кровот и конзервација на куќата од Маринови, а во завршна фаза изведбата на подпорниот зид позади музејскиот комплекс Робевци, проект кој се очекува до 1 јули да заврши. Во тек е санацијата на интериерот од куќата на Робевци. Отпочнавме со нужна поправка на кровот и санација на објектот од Коле Котуше. Во тек ни е изработка на проект за куќата на Димзови и од септември месец ќе почнеме со реализација и на тој проект. Значи, тука имаме статичко заекнување на објектот и конзервација на фасадата на куќата од Димзови. Во завршна фаза се археолошките истражувања на потегот од Цитаделата и потегот Горна Порта, а се работи на санација на делот од Самојловата тврдина, додава Паскали Бунташевска. Тој проект се надеваме дека ќе биде завршен до почетокот на летната сезона. Исто така работиме и на конзервација на фреско живописот на црквата Свети Ѓорги во Струга, значи веќе два месеци интензивно се работи на конзервацијата на фреско живописот, изработуваме проекти уште за санација на кров и на две фасади во заштитеното подрачје на градот Струга, така до септември месец ќе започнеме и со реализација и на тие два проекти. Во меѓувреме се работат елаборати за валоризација на движно и недвижно културно наследство, секојдневно се работат и заштитно-конзерваторски основи за урбанизација на различни урбанистички модули за четирите општини. Манијата интернет со своите придобивки и негативности од ден во ден создава се поголем број симпатизери кои што половина ден трошат за играње разноразни игри. Тие игри многу често знаат да создадат и зависност и кај возрастните, а уште повеќе кај децата, до степен на поистоветување со милените ликови од воено-борбените игри. Ерата на интернетот и телекомуникациите, колку ни го леснува животот, толку може да биде безмилосна и фатална врз менталниот развој на возрастните, но најмногу на децата. Многу лесно може да не вплетка во својата мамка и да не направи зависни. Најчесто зависностите се во однос на новите интернет апликации и игри, кои речиси да не нудат никаква едукација, туку служат за разонода која најчесто троши добри 7 до 8 часа од денот. Неретки се случаите кога децата се поистоветуваат со нивните војни од Кантер или ГТА, па се повредуваат или влегуваат во конфликти со своите соученици. Децата, како директни учесници во приказната, велат дека имаат другари кои за многу кратко време станале зависни од интернет игрите, не излегуваат воопшто, не се дружат, а многу често и не учествуваат во наставата. Стварат зависност кај луѓето, бидејќи поминуваат предолго време играјки. Не се дружат доволно со другарчињата и седат на компјутер многу долго време. Има прилично многу другарчиња, седат и играат Кантер, ГТА, многу игри. Не се социализира доволно со друштвото и не излегуваат толку многу од дома, седат на компјутер и толку. Опасно за здравјето, бидејќи не практикуваат прошетки, правилно хранење и сето тоа. Најмногу сега за сега го користев за училиштето, но исто така и за да разговарам со другарите, другарките. 3 до 4 часа дневно. Facebook, социјални игри и така нешто слично. Според психологот Анастасија Настеска од Основното училиште Григор Прличев од Охрид, односот меѓу децата кон интернетот е индивидуален. Некои се едуцираат, но кај некои се забележува негативниот факт кога тие стануваат зависни до тој степен што се соживуваат со своите интернет ликови и така се однесуваат во средината. Можеме да кажеме дека имаат негативни влијанија, зашто се судираме со таким. Да речеме, една група на ученици ако се во социјални мрежи и на пример да прифаќаат по Facebookов или конкретно со игриве, може да развијат и значи негативни конотации во смисла на навреѓање, на навредување на другата страна, однесување кое што не е било тогаш во самата личност не било прифатливо, а наеднаш се менува самото дете. И тука сметам дека ако е поголема група каде што е се јавуваат, да речем како зависност, зашто веќе и во литературата и ова имаат и зависности, да речем социјални игри. Значи се јавуваат како психолошки еден момент, да кажам,
не можеме да кажеме како болест, но сепак како една состојба која што би можела да се надмини, ама во секој случај од страна на другата средина, на околината. Психологот Настеска додава дека единствениот начин да се спасат децата од ваква манија која прераснува во тренд меѓу младите е родителите да им посветуваат повеќе време и да им укажуваат на вистинските животни вредности, да им укажат на опасноста од потрошеното време за онлайн игра. На 7, 8 и 9 јули по 6 пат ќе се одржи меѓународната манифестација Струшки книжевни средби 2016. Средбите ќе се одржат во Охрид, Струга и Вевчани, а ќе учествуваат околу 60 автори од Македонија и странство. Значено е тоа што оваа година книжевните средби се одржуваат во чест на 155 годишнината од зборникот на народни песни на браќата Миладиновци. Организатори на манифестацијата се Културен центар Бран и Ревијата за книжевност Бранување Струга. Привршуваат подготовките за меѓународната манифестација Струшки книжевни средби 2016. На средбата ќе учествуваат околу 60 автори од Македонија, Албанија, Бугарија, Србија, Словенија, Полска и Хрватска. Книжевни средби ќе се одржат во Струга, Охрид и Вевчани. Овој значаен културен настан ќе започне на Вевчанските извори со поетско матине, на кое поетски читање на свои творби ќе имаат поети од Македонија и странство. Помен домот на браќата Миладиновци, веќе восстановениот симпозиум, ќе се зборува за дводомните писатели од Охрид и Охридско-Струшкиот регион, кои што живеат надвор од Македонија, а за кои ќе зборуваат познати наши универзитетски и други познати книжевни работници. Во црквата Свети Никола ќе биде представен портретот на добитникот на наградата Струшко Слово 2016. Промотори ќе бидат Мишо Китановски, Христо Петрески и Тоде Илиевски. Песни од творештво на наградените ќе читаат Верица Муковска и Наум Батковски. На беседата за зборникот и за делото на браќата Миладиновци ќе зборува хрватската професорка која доаѓа од Академијата на науките и уметностите од Загреб Салопек Миланович. Значајно на годинашниве Струшки книжевни средби е тоа што годинава се одржуваат во знакот на 155 годиштината од одбележувањето на излегувањето на зборникот на македонски народни песни од браќата Миладиновци во 1861 година до денеска прави 155 години. Струшките книжевни средби ќе се одржат на 7, 8 и 9 јули, а манифестацијата е организирана од Културен центар Бран и Ревијата за книжевност Бранување Струга. Атлетичарите од Охридскиот клуб на Државното првенство за сениори и сениорки, кој што се одржа на 5 јуни, освоија 16 медали. Славчо Мишчевски го изравна рекордот на Македонија во скок во далечина, додека Мартина Мировска го собори државниот рекорд во истата дисциплина, но поради недозволениот ветер во грб од 2-2 истиот не беше евидентиран. Охридските атлетичари има успешен настап на Државното првенство за сениори и сениорки, кое се одржа на 5 јуни во Охрид, освојувајќи вкупно 16 медали, од кои 5 златни, 4 сребрени и 7 бронзени, што ги направи и најуспешен клуб на ова надпреварување. Славчо Мирчевски, кој што е се уште кандидат за Олимписките игри, не мора да значи дека ќе оди, но е кандидат, го повтори рекордот на Македонија со 7.15 и го освои првото место, се разбира. Исто така Мартина Мировска, која исто така се бори за Олимписките игри, иако е надмина на овој надпревар, ќе ја кажам како, со 5.85 нов рекорд на Македонија, меѓутоа не е валиден, бидејќи имаше 2.2 ветар во грб, а дозволено е до 2.0, за жал. Тој резултат и се важи, но не се важи како рекорд. Покрај Славчо и Мартина, со одличие на ова државно првенство, се закитија и Стефан Стефановски. Златен медал во фрлање копје и бронзен медал во фрлање диск. Јулијана Велјановска, златен медал во фрлање гјуле, златен медал во фрлање копје, како и сребрен медал во фрлање диск.
Даниела Митреска – сребро во фрлање копија. Гьокој Андријевски – сребрен медал на 400 метри. Екатерина Кукоска – сребрен медал на 800 метри. Марија Јовановска – бронзен медал на 400 метри. Сара Цветановска – бронзаво скок во далечина и бронзаво фрлање диск. Климент Лазарески – бронзаво фрлање копија. Методија Велков – бронзаво фрлање гюле. И Валентина Наумовска – бронзаво фрлање гюле. Имаме уште два важни надпревари. Едниот е во Малта. Утре патуваме со двајцата, со Мартина Мировска и со Славчо Мирчевски. Патуваме за Малта. Имаме надпревар во сабота. Во недела се враќаме назад. Да име, дај Боже да има добар глас од таму. Се зависи од времето, расположението и нормално припремеността е добра. Тоа можам да тврдам. И на двајцата. Се бара еден скок од двајцата, еден скок кој што едноставно ќе носи на Олимписките игри. Другиот надпревар е значи, во Питешти, тоа е Балканско сениорско првенство, каде што двајцата пак се докажуваат, покрај двајцата и останатите се разбират кои што се кандидати за Олимписките игри. Моментално Мартина Мировска падна на второто место за кандидат за Олимписките игри, бидејќи Дрита Ислами од Куманово го освои првото место во дисциплината 400 метри со пречки и побудувањето на светската таблица има подобар скор од Мартина. За Мировска повторно да избие на првата позиција за кандидат на Олимписките игри, ќе треба на преостанатите два надпревари кои следуваат, односно оној во Малта и Питешти Романија, да оствари скок од околу 6 метри. Во поголем делот Македонија денеска претежно сончево време со локална облачност. И во текот на денот имаме претежно сончево време со локална облачност. Попладне зголемување на облачноста која што во доцните попладневни и вечерни часови во источните, југоисточните, јужните и југозападните предели ќе има услови за врнежи од дожд и грмотевици. Ке дува до умерен слаб ветер од променлив правец. Нестабилното време во Македонија ќе проложи во наредните два дена. Во дневникот на ОДВА следува временската прогноза. Почитувани, на регионалната телевизија ОДВА го следевте првото издание на Дневникот. Останете со ОДВА телевизија, имајте пријатно попладне.